Пенкалца, маички, капчиња и запалки со ликот на Гордана Силјановска Давкова и логото на ВМРО ДПМН останале неплатени уште од предизборната кампања за председателските избори. Партијата и должи на фирмата Полиестердей, која го печатела рекламниот материјал, а таа пак и должи на монт на Орце Камчев, оти дел од стоката ја набавила од неа. ВМРО ДПМН е нарачала вкупно 1.312.700 парчиња рекламен материјал во вредност од повеќе од половина милион евра, но исплатила само 185.000 евра на Полиестердей. Остатокот од 370.000 останал неплатен, а специјалната предизборна сметка затворена велат од УЈП. Партијата склучила договор со Полиестердей од каде добила 7 фактури на вкупно 550.000 евра. Според договорот на кој потпис ставил секретарот на партијата Игор Јанушев, промотивниот материјал требало да се плати во рок од 2 месеци по добивањето. Платени се околу 185.000 евра, додека остатокот од 370.000 евра не се исплатени. Ова го утврдили инспекторите на УЈП кои уште во септември почнале да ги истражуваат двете фирми во Земјева и една во Шпанија. Сега и Полиестерде е должник кон монт на Камчев во вредност од 320.000 евра, затоа што дел од материјалот го купила од таму. Дел е купен од шпанската Горд Фактори, но инспекторите утврдиле дека 160.000 евра им се целосно исплатени. Се огласи ВМРО ДПМН, која порача дека почнала да си го платја долгот. Долгот е во рамки на дозволеното салдо и сите законски норми се запазени. СДСМ, наместо да ги злоупотребува институциите за партиска пресметка, да каже зошто се уште им е неподмирен долгот од 2,5 милиони денари од преседателската кампања на Стево Пендаровски и зошто институциите не смеат да зборуваат за тоа. Очекуваме МВР на Спасовски и УЈП на Лукаревска да се охрабрат и да го истражат случајот со долгот на СДСМ, но и да поведат со одветна постапка пред органите на системот. Ова доаѓа после ревизорскиот извештај за финансирањето на предизборната кампања. И МВР пред неколку денови обелодени дека влегла во двете фирми за да го истражи финансирањето на ВМРО од ДПМН. Сега УЈП ја известило и антикорупцијската комисија која по новиот закон има право да ги истражува кампањите. Но од комисијата велат дека засега раците им се врзани оти не се работи ниту за скриено финансирање, ниту за непријавена донација. Топката ја префрлаат кај ревизорите кои треба да ги истражат и редовните сметки на партиите. Оти сега овој долг би се префрлил како долг на сметката на ВМРО ДПМН. До сега Државниот завод за ревизија беше без директор, па не се знае дали и како ќе постапува понатаму.